Мирно фери во демократска атмосфера помина изборниот ден во североистокот. Се гласаше во Куманово, но и во Старонагоричане. Обштинската изборна комисија и секторот за внатрешни работи потврдија дека не се евидентирани нерегуларности. Терминалите за отпечаток на прст во вториот изборен круг функционираа. Пред избирачките места немаше поголем метеж. Текомно си тече целата работа оди, значи, во најдобар ред. Сега за сега. Сите се отворени, нема застој. Тие се информации од нашите председатели на избирачките места. Проблеми, инциденти се уште нема, со терминалите исто така е се во ред. Ова избирачко место 10:19, почнаше на време, немавме проблем, до сега се тече се нормално и апаратот Убигот овој пат многу добро работи. Сега за сега имаме околу 11% на гласачи од работничко место. Други проблеми немавме, гласачите се нормално гласат. Местото на време го отворивме во точно во 7 часот. До сега немаше никакви проблеми. Имаме 924 гласачи. До сега излезеността е од 193 гласачи. Вообичаено очекуваме во пополнодневните часови да имаме поголема излезност, меѓутоа и на пладне сега, бидејќи убаво времето, си доаѓаат редовно. Значи имаме постојано движење на гласачите. До сега се одеше поред, немаше никакви проблеми со ова, со тесноти овој апарат добро не оди. Се регуларно нешто. До сега нема некои нерегуларности. Изборниот процес тече во најдобар ред. Од вкупно 297 и запишани во избирачкиот список, до сега има излезност од 104 гласачи. На гласачкото место 10:29, гласањето започна точно во 7 часот. До сега немаме технички проблеми. Има излезност, меѓутоа поголема излезност очекуваме во подоцнешните часови. Со терминалите, дали за сега се е во ред, знаеме дека во предходниот круг имаше проблеми на одредени избирачки места? Сега до сега е во најдобар ред. Немаме проблеми со терминалите. Ги имате сите материјали кои што се необходни за овој ден? Да, да. Во Куманово се гласаше на 167 избирачки места, а право на глас има вкупно 93.986 граѓани. Кумановци посочија дека од идниот градоначалник очекуваа да овозможи подобри услови за живот во градот. Дали го остваривте вашето избирачко право? Да, го остварив денеска моето избирачко право, кое ми следува. Задоволни ли сте, нема поголеми задржување од оно што можете да забележите? Не, нема поголеми задржување. Се си иде во ред, па ќе видиме. Оној пат не ме пронајдоа во апаратот, сега гледам, ме пронајдоа, луѓето се извежбале, може би поправки направиле и во тоа однос е добро. И сега нешто од гласањето е за локална заедница. Ние кои се очекувањата од овие избори? Кој да биде градоначалникот? Па, за мене, да ви кажам кој ќе биде, нека биде, мислам да биде сериозен граѓан, овој градоначалник, да ги решава проблемите во рамките на локална самоуправа, да не видам ново почист град, позелен град, да имаме културни институции, образованието да биде на повисоко ниво. Едноставно, одговорноста, честноста, да биде негова најголема, да не кажам, убавина. Иако ОИК и СВР Куманово не забележа инциденти, Сдруженијето Цивил информираше за неколку изборни нерегуларности, меѓу кои надминување на овластување на партиските наблюдувачи, помагање при гласање, семено гласање и слично. Издруженијето Инклузива од Куманово јави за изборни прекршоци, меѓу кои зафрлени паравани за гласање на лица со попреченост, недостигна шаблони и граничници за слепи лица, како и непристапност до гласачките места. И во Старонагоричани изборниот процес се одвиваше мирно и без проблеми. Во оваа општина право на глас имаа 3262 лица на 38 избирачки места.